Инаку задолжувањето во Република Македонија на домашен пазар е 950 милиони евра. Само у прошлава година. Само во една година. Да. Државата има земено кредити од домашни банки во вредност од 950 милиони евра. Милиарда од Унгарија, еврообврзница. Прв пат у историјата на Македонија ние имаме милиарда евра задолжени на домашен пазар, и тоа задолжени претежно во комерцијална банка. Кој е газда у држава? Тоест на држава, гласајте вие. 950 милиони евра. Владата на ВМРО ДПМНЕ има земено кредит, претежно од комерцијална банка, но и од другите банки. 950 милиони евра. Пари нема у банките. Кеш, пари нема. Нема пари. Аш, нема пари. За една година Македонија е вратена назад 25 години. Ова е податок кој што треба малце подобро да го разработиме и повеќе и подлабоко, меѓутоа, ова е тој податок. За една година, 950 милиони евра задолжена е државата, сите ние сме задолжени во домашните банки. И после и каматата висока, кредитите скапи, не даваат кредити, не може станче, не може. Не може.